Се сечат гранките на дрвата долж булеварот Маршал Тито. Раководителот на Паркови и зеленило вели дека ова е редовна активност која се одвива на секои 5 до 6 години. Тврди дека ниту едно дрво не е оштетено и дека за најмногу месец и половина дрвата повторно ќе се разлистат и за време на летниот период улицата ќе биде во сенка. Беше и редно више да тера на ваков начин. Меѓутим, како работа, видите и сами како се изведува. Намерата го имамо до Монопол доле на двете страни тоа да се изведе, етапно се изведува. Ова е една превентива што им давамо шанса да просперират, а не обратно да биде тоа дека ние ги сечеме да не постојат тоа, далеку од тоа. Пред неколку дена се раширија фотографии по социјалните мрежи на кои се гледа исечено дрво. Мемети вели дека тоа го направиле несовесни граѓани, додека тие на тоа место веднаш засеале ново. Сепак, сечењето се врши комплетно необезбедено. Гранките паѓаат по улицата и тротоарите, каде постојано поминуваат граѓани и автомобили. Ние смо организирани и до сега немамо праено никому ни милиметар штета, не, можда таа ќе изгледа, само доста смо организирани. Ова подкастрување на дрвјата е во рамките на уредувањето на тротоарите и зелените површини по булеварот.